тема. Во рамките на соработката на Земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип и Институтот по земјоделие од Карнобат, Бугарија, студентите и стручниот кадар на Земјоделскиот факултет имаа можност да проследат предавање на тема „Влијанието на абиотските фактори, студ и суша, врз развојот, растот и приносот кај житните култури, област физиологија на растенија“. Предавач беше професор доктор Драгомир Валчев, директор на Институтот по земјоделие од Карнобат. Според деканот на Земјоделскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев Штип, професор доктор Љупчо Михајлов, ова предавање е корисно за студентите и значи и продолжување на соработката на двете институции, која треба да резултира и со посета и размена и на студенти. Денес имаме гости од Карнобат, како што споменавте. Тоа е плод на нашата долгогодишна соработка со нив и тие денеска имаат предавање од една практична област. Тие се институт со традиција од 90 години, работат на генетика и селекција на житни култури и на нашите студенти тие изворно им објаснуваат на кој начин ги вршат тие активностите околу селекцијата, генетиката, крстосувањето на растенијата. Посебно денешните предавања се од аспект на хибридизација, селекционирање на јачмен кој ќе издржува ниски температури и суша, што е од особено значење за земјоделското производство, бидејќи климатските услови во тој дел од Бугарија и кај нас се многу слични. Соработката е веќе воспоставена. Кој професор е денеска овде и, колку што знам, ќе има предавање во кампусот во Струмица? За утре планираме предавање во кампусот во Струмица. Денес е директорот на институтот, професор Драгомир Волчев, кој долги години работи на оваа проблематика, има селекционирани негови сорти на јачмен, имат, работат и на овесот и на пченицата исто така. Тој е физиолог, потесната област му е физиологија, додека за на пролет, кога ќе веќе биде и вегетацијата напредна, кога ќе има можност да се види и на поле нешто, ние планираме и наши студенти да отидат таму во институтот и на самото место да се уверат и да видат на кој начин одат тие техники на селекционирање на житните култури. Професорот Валчев одржа предавање и пред студентите од кампусот на Универзитетот Гоце Делчев во Струмица.